Есента е годишно време кога пристигнуваат многу видови на овошје. Сите многу добро знаеме за она вообичаено овошје, како што се јаболката, крушите и сливите, но октомври и ноември се месеците во кои што можеме да ги вкусиме благодетите на јапонските јаболка, но и на мушмулите. Кој е бенефитот од консумацијата на истите? Дознаваме од нашата гостинка. Велиме добро утро за нутриционистката Билјана Ристевска. Билјана, добро утро и добро утро. Добро утро. Две овошки кои што се актуелни за овој период од годината, ќе продискутираме за секоја поединечно. Ајде да започнеме да речеме со јапонските јаболка. Ова име сезоната, но каков е впечатокот, се консумираат ли доволно, имаме ли навика да ги јадеме јапонските јаболка? Па некако изминативе години можам да речам дека да. Посебно младите родители, односно младите мајки, веќе почнуваат што најрана возраст да го даваат јапонското јаболко, веројатно заради тоа што е полесно за подготовка. Кога е сосем зрело, е многу меко, па само го поминуваат во блендери, нели бебенцето може да го конзумира, а нели здравствен бенефит огромен од истото. Самата таа жолтеникаво, портокалова, па инака и кафено боја, кога ги веќе зрел плодот, говори за тоа дека истите изобилуваат со бета-каротени, односно антиоксиданси кои што се навистина здрави за организамот, посебно на дечињата, па и на возрастните. За јапонските јаболка честопати се вели дека си е зимски природен извор на витамини и минерали, но пред се имаат карактеристичен вкус. На што конкретно се должи тоа? Вака карактеристичен вкус во зависност од зрелоста на плодот. Нели доколку е зелен плодот, да, навистина е карактеристичен, меѓутоа е непријатен тој вкус. Опорит вкус има. Може би тоа е причина што многумина ги одбегнуваат. Така, затоа што веројатно нели луѓето во народот е познат нели да си скинеш сам јаболко од јаболкницата, меѓутоа со ова јаболко не е таков случајот, од причина што овие јаболка остануваат доцна до есента и се уште ги има по дрвјата и се берат, односно паѓаат самите на земја, откако листовите од јаболкото ќе бидат паднати. Значи, многу често може да се случи да видите јапонска јаболкница без листови, а плодовите се уште да стојат на неа, што значи дека самиот плод е доста издржлив на сите временски услови, дури може да се случи да, нели, имаме и премногу ладни температури, а јапонското јаболко да се стои на гранката, не созрева потполно на дрвото, затоа треба да се наберат, да се стават, нели, во просторија каде што ќе можат побрзо да созреат, таа просторија треба да биде, нели, потопла, практично тоа се визбите каде што овие производи ги оставаме да созреат. Доколку сакате да созреат побрзо, слободно ставете 2 до 3 јаболка обични, за да биде зрењето забрзано и да го имате плодот за конзумирање побрзо. И доколку напишете на интернет преверувач од Google јапонски јаболка, една од речениците кои што од неколку пати ќе ја сретнете е нутритивно сконцентрирана храна. Што значи тоа сега, Билјана? Храна на боговите најчесто, ако нели објасниме. Да, ја споредуваат затоа што нели постои незината историја многу одамна и велат дека е нели храна на боговите, зошто од причина што е таа нутритивна концентрација што ја кажете на јапонското јаболко, на што се должи? Се должи практично на макро и микронутритивниот состав кој што го содржат овие јаболка, се содржи на фитохемикалиите кои што ги имаат јапонските јаболка и се содржи на антиоксидативниот односно комплекс кој што го содржат самите тие и секако витаминско-минералниот статус со кој што навистина изобилуваат јапонските јаболка. И додека се подготвував за денешниот разговор, најдов еден интересен факт кога е веќе нивниот нутритивен состав во прашање. Она што интересно е да се знае дека во една јапонска јаболка се содржи речиси 100% од оние дневни потреби токму за витаминот А. Така. За витаминот А и за растителни влакна. Значи, скоро 100%, растителните влакна се некаде приближно 98%, а витаминот А навистина го има во големи количини, ете, дури и до 100% од дневна препорачлива доза. Тоа практично говори дека јапонското јаболко е добро за видот, нели? Провитаминот А, значи, кој што се содржи во истите, се залага за добро здравје на очите. Меѓутоа, не само витаминот А, туку и нели зеаксантинот како антиоксиданс, лутеинот кој што го содржат, ликопенот кој што го имаат јапонските јаболка. Значи сите тие се антиоксиданси кои што се грижат практично за нели доброто здравје на очите. Го има и поларниот кверцетин кој што ние сега знаеме во ковид пандемијата, многу го препорачува заради тоа што е навистина моќен антиоксиданс, го содржат јапонските јаболка и не случајно ги има во овој период од годината, не случајно ги има кога нели временските услови се променливи и кога
настинките, вирусите, демната од сите страни. И во која форма е најдобро да се консумира? Во свежа сирова форма е најдобро да се конзумира со сите делови од истиот, освен семката. Некои јапонски јаболки имаат семка, некои не внатре, на кафе на поголема од семка од теква. Значи таа не е пожелна да се конзумира, меѓутоа не дека е штетна и нездрава, меѓутоа нели кога јадете јапонското јаболко, пожелно е да е во сирова форма, дури неговата лушпа се јаде доколку е добро измиено. Не трпат третирање со хемикали, практично додека се одгледува нема зошто произведувачот да го третира со разни хемикали и од таа причина е сосема здрава и неговата лушпа која се јаде. Доколку е доволно зрело, може и слободно со лажичка да биде исконзумирано ова јаболко. Кога веќе говориме за јапонското јаболко, во која мера може да се говори за неговата карактеристика токму како стимулатор на имунитетот? Колку е важно, особено за овој период од годината кога владеат вируси? Така, навистина е многу важно конзумирањето на истиот. Зошто е имуностимулаторот? Причина која што нели претходно напоменав заради антиоксидантите, меѓутоа и заради витаминско-минералниот статус. Содржи голема концентрација на витамин А, како што напоменавте, кој исто така антиоксидант, кој што се грижи за имуните клетки во организмот, меѓутоа содржи голема количина на витамин С, содржи голема количина на витамин Е, содржи голема количина на витамини од Б групата, посебно на B1 и B3 витаминот, содржи минерали, како што се калциумот, калиумот, магнезиумот, железо содржи во неговиот состав и со самото тоа значи е добар имуностимулатор и се грижи за имунитетот на нашиот организам. Добар е практично добра е конзумацијата на јапонското јаболко во голема мера и за гастроинтестиналниот систем, односно за работата на желудникот, да не се уват гастритични промени во истиот или ако ги има да се намалат гастритичните промени, понатаму е добар, премногу добар, значи за работата на цревата, односно на целиот дигестивен систем, од причина што како на почетокот напоменавме, големата присутност на растителните влакна во јапонското јаболко. Треба ли да се внимава на количината? Во која количина се внесува? Секако, значи дозирањето е првенствено во секој поглед, нели од дозата зависи квалитетот и зависи нели бенефитот од внесот на јапонското јаболко и не само на јапонското јаболко. Дозирањето практично е важно во секој сегмент од животот и од храната, во причина нели кога конзумирате вода. Што значи тоа? Да речеме во која количина може да се внесува дневно? Во зависност од телесната маса на човекот кој што ќе конзумира, во зависност од возраста, значи не може едно дете од 2 години и човек на 15 години ста количина на јапонски јаболка да исконзумира. Сето тоа зависи значи и од здравствената состојба на пациентот, меѓутоа нема препораки каде не треба да се, дури диабетичари велат или ние не смееме јапонско јаболко. Да, смеете половина јапонско јаболко и само бенефит ќе направите за шеќерот, односно баланс на инсулинот во крвта, меѓутоа да не е кај диабетичари, например, да не е повеќе од едно јаболко во текот на денот. Навистина заситува. Еве вие кога ќе исконзумирате на јапонско јаболко, после едно не можете веднаш уште едно, и затоа таа е дневна препорачлива доза, едно например да биде во предпладневен дел и доколку ви се пријде во дневниот дел, нека биде вклучена например во некој шејк, во некој смути или во некоја сладка подготвена дома. Споменавте една од основните придобивки од конзумирањето на јапонските јаболка е токму тоа што истите се богати со растителни влакна. Каков е бенефитот по нашето здравје од тој аспект? Огромен е бенефитот од растителните влакна, посебно растителните влакна кои што се добри за перисталтиката, односно за здравјето на цревата. Доколку има здрави црева, практично говориме за здрав организам. Тогаш телото е здраво, не може да биде нападнато од разни нели агресори во организамот и со самото тоа правиме добро прочистување на сите хранливи компоненти кои што сме ги внеле во нашиот организам, односно хранливите ги задржуваме преку ресечките на тенкото црево, а оние кои што не се потребни ги исфрламе. Јапонското јаболко е добро познато и како нели делотворно, односно сојузник при кога имаме нели обстипативни промени во организамот, односно хроничен запек. Тогаш се препорачува да се конзумира јапонско јаболко во текот на неколку дена, практично не може после првиот ден да почувствувате бенефит, меѓутоа доколку секој ден го конзумирате во текот на една недела, перисталтиката ќе се подобри и ќе имаме подобра дефекација, односно празнење на цревата, тоа нема да биде болно, нема да има значи грчеви при самото празнење. Нема да дозволи да има инфламација на цревото, нема да дозволи да се јават оние нели колитни промени кои што најчесто при кога имаме проблем со цревата може да бидат да се појават и практично од запек да преминеме нели на чести диареи. Тоа е непожелно да се случи нели
во нашиот организам. Споменавме на почетокот на разговорот дека се менува перцепцијата за јапонското јаболко и се повеќе се става во редовната исхрана. Може ли тоа да се каже од друга страна и за мушмулите? Многумина ќе кажат дека се подарок од природата кој што го занеморуваме апсолутно. Како е искуството? Да ви кажам право, доколку јапонското јаболко е полесно веројатно за конзумација, морам да бидам искрена дека за мушмулата поголем дел популацијата и практично не знам, маливе деца скоро и да не знаат што е мушмула, вие кој споменете, ќе го покажете тоа на слика, па се чудат или на Google ќе изгугламе сликичката, јас кој ќе дадат кај мене во ординација да ја покажам, кој не вакво нешто не сум видела, ние дома не купуваме, нели најчесто знаеме портокали, мандарини, јаболка на трпезата да имаме. Ја мушмули ретко каде имам видено, нели кој ќе отидете некаде на гости, па некој мушмула да ја послужи. Од таа причина дури и некои дрвца со мушмули кои што се во текот во мојата населба, во текот на целата зима гледам дека практично скапуваат на дрвото и никој не ги бере практично тие плодови, иако се навистина од огромно значај, посебно во овој период од годината. Делуваат антиинфламаторно на целиот респираторен систем, се добри за болки во крениците, кои што еве сега се актуелни и чести, и за болки во грлото. Меѓутоа, нели, пак е тоа до свеста на конзументот, до свеста на нас како граѓани. Ајде малку околу нутритивната вредност на мушмулите, со каква располагаат истите? Вака, значи, некако денешната тема практично се сличи мушмулите со јапонското јаболко. Истите тие се добри доколку за перисталтиката исто и за цревата, меѓутоа овде станува збор доколку нели имаме диареја, па да се спречи со конзумирање на мушмули и некогаш знае да нели доколку претерате со конзумирање истите, знае да направи и запек мушмулата. Изобилува со витамини и минерали, тука се пак повеќе Б витамините, B3 витаминот, ниацинот, B5 или пантотенската киселина и B9, односно фолната киселина. Од таа причина се препорачуваат нели да ги конзумираат и трудниците, односно бремените жени. Погодни се за употреба, секако се јаде целиот плод. Додека е зелен плодот, може да се направи чај од истиот и да се испира устата, кога имаме отворени рани во устата или афти. Најчесто знаате тие да се јават во есенски период или кога имаме промени, како што се кандидијазните промени во предалот на устата и на грлото. Содржат исто така голема количина на витамин С, содржат голема количина на калиум и калциум, практично се добри за коските. Мушмулите се познати и како делотворни при остеопороза и се препорачуваат за жените кои што се практично во менопауза, меѓутоа во текот на целиот живот, за да не дојде до тие промени на коските во текот на менопаузата, се препорачуваат и во текот на целиот живот да се конзумираат. Споменавме уште на почетокот кога дадовме вовед за мушмулите, ова е апсолутно нивни период од годината. Во ноември вообичаено паѓаат од дрвета, треба да се чуваат на суво и на топло, е сега она што треба да го споменем за оние кои што пак ги сакаат. Целата мушмула комплетно може да се користи или различни делови од мушмулата, зашто поточно? Секако, плодот целиот се конзумира, со сета лушпата, односно обивката на мушмулата, има некои 4 до 5 семчиња внатре, ситни се кафени, слободно може да ги нели исплукате истите, меѓутоа јас од моје искуство години наназад говорам дека не сум до сега имала проблем со проголтувањето на семките. Напротив, значи може само нели да имате добро празнење на цревата и да имате добра детоксикација на целиот организам. Инаку се многу добри, морам да напоменам и кај бубрежно болни, односно нешто имаат проблем со камчење во брезите, заради тоа што прават добар баланс на солите и киселините во урината. И несомнено е дека мушмулите навистина се едно моќно средство кое што благотворно делува за целиот наш организам. Испуштивме ли нешто од оние придобивки кои што ги имаат по нашето здравје, кои што исто така би требало да ги споменеме? Така, ова сега што го напоменав, нели дека се добар балансер на солите на киселините во урината, говори дека испречуваат да дојде до заболувањето гихт и практично нели да се случи некој дисбаланс во нашиот организам поврзан со уринарниот систем. Затоа се пожелано да се конзумираат во текот на овој период на годината. Од листовите на мушмулата пак се прават чаеви кои што се добри за баланс на шеќерот во крвта, меѓутоа тоа морам да напоменам дека само по препорака од доктор кој што ви дал терапија, никако на своја рака, затоа што најчесто знае се случаи пациенти вели јас не ја пијам терапијата, нели кој што ми даде доктор за шеќер, пијам само чај, тоа никако, значи тоа морам да се оградам јас од тоа, иако се добри навистина за баланс на шеќерот во крвта. И сега ајде да сумираме, ние чисто возрастните
зависи од животот, имаме различни навики, голем дел од нас консумира нешто, голем дел од нас не консумира нешто, но кога се во прашање децата, тука сакаме децата се да ни јават. Како да ги навикнеме на поинакви вкусови, како да ги натераме да јадат и јапонски јаболки и без мушмули, без негодување. Знаете како? По наш пример. Доколку вие конзумирате нешто, веројатно дека не веднаш, меѓутоа со текот на времето и вашите деца ќе почнат да го конзумираат истото, општа причина што немаат опција друга, што немаат друг избор. Значи, не дека моите деца им било милено јадење или овошје мушмула по дома, или не дека сакале премногу јапонско јаболко, дури и се гаделе од истото кога ќе го пресечаме, нели тоа има таква една желатинска структура. Значи, они викат, мамо, ова се тресе. Да, се тресе, меѓутоа се кога го ставам во блендер и направам со него, нели, некој смути, дури не се ни осеќа. Најпогодно е сега во период кашести структури да се прават од истото кај малите дечиња, да се, нели, придобие вкусот на јапонското јаболко или мушмулата, меѓутоа со омиленото нивно овошје, дали сакаат јаболче повеќе, дали сакаат морков повеќе, дали сакаат банана, да биде, нели, во комбинација со нивни вкус по желба, а да биде, нели, вметнато во дневната исхрана кај дечињата. Заради тоа што навистина има голем бенефит, навистина имуниот систем кај дечињата се зајакнува со конзумирање на свежи вакви производи во текот на годината, оние сезонски кои што се и оние кои што навистина се голем имуностимулатор во нашиот организам. Дефинитивно постојат начини како да им ги доловиме и да им ги доближиме, впрочем, овие овошја дури и на најмладите, треба да знаеме само како правилно да ги искористиме, особено во овој период од годината кога ги имаме во изобилие. Билјана, благодарам за гостувањето во Македонија на утро и корисните информации за нашите гледачи. Благодариме. Благодарам вам.